Сакам јавно да им се заблагодарам на сите жители на овој наш заеднички град, кои што ни ја дадоа поддршката во огромен број на 24 март. Во трката за градоначалник на Тетово, според податоците на ДИК, јас како кандидат од редовите на ВМРО-ДПМНЕ добив рекордни 7243 гласа, наспроти мојот противкандидат од Македонскиот политички блок, господинот Ивица Зориќ, кандидатот на Сојузот на еднината, кој доби поддршка од 3052 гласови. За советничката листа ВМРО-ДПМНЕ има исто така рекордна поддршка од 7492 граѓани, наспроти Сојузот на еднината, кој доби поддршка од 4004 гласа. Според нашите пресметки, на локалните избори во Советот на општина Тетово, ДУИ ќе има 12 советници, ДПА 10, ВМРО-ДПМНЕ рекордни пет советници, СДСМ два, НДП еден и Демократската партија на Турците еден советник. Ви ветуваме дека со нашите пет советници, нашето залагање во општина Тетово ќе биде да се остварат што е можно повеќе проекти зацртани во нашата програма. Би сакал да ја искажам и мојата благодарност до сите кандидати за советници за општина Тетово од редовите на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата, како и до тимот кој работеше со мене неуморно не само во деновите на кампањата, туку и многу време пред тоа. На овој начин се покажа дека и во Тетово, како и во најголемиот број на општини во Македонија, победија делата. Во оваа пригода сакам да им се заблагодарам на сите луѓе кои учествуваа во спроведувањето на изборниот процес, на нашите политички опоненти, на сите луѓе кои излегоа и го остварија своето демократско право на глас и на оние кои не гласаа за нас, бидејќи сите тие допринесоа за одржување на фер и демократски избори. Високата излезеност посебно не радува, бидејќи потврдува дека луѓето од овој крај се загрижени за иднината на нашиот град, а политичарите треба да му служат на народот и на неговите потреби.